Парламентарни избори 2016. Денешен гост во Канал Плюс е Јагода Шахпаска, кандидат за пратеник во третата изборна единица од коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Половина час за дел од политичката понуда на коалицијата за живот во Македонија. Господјо Шахпаска, добре дојдовте во Канал Плюс. Добре во ве најдов, благодарам за поканата. Вие сте прва наша гостинка во овој серијал емисии посветени на предстојните предвремени парламентарни избори во декември и затоа посрдечно ве поздравувам од другите. За почеток, еве да кажеме зошто е тоа така? Зошто во политиката има помалку жени од мажи? Дали македонската жена не е политички многу амбициозна или мажите политичари не се доволно джентламени па да остават повеќе простор за жените во политиката? Важи ми за посилен пол, меѓутоа во политиката процентуално не сме доволно застапени. Па точно заради тие причини и јас сум една од жените кои што решили да се занимаваат со политика и нашите ставови и со притисокот што како женско лоби, како женски активизам, генерално жените во сите политички партии што го извршија влијанието, стигнавме до тоа да застапеноста на жените дури и на пратеничките кандидатските листи за пратеници стигне до квотата 40. Значи 40% е застапеност на помалку досега застапениот пол, односно женскиот пол. Јас сметам дека жените и како ги видува за политика, затоа што начинот на кој што ги менеджират собствените семејства, средините во кои што работат и како зборува за еден капацитет кој што реално треба да даде придонес во подобрување на состојбите во државата. Познати сме по тоа дека успешно функционираме под притисок, со мултитаскинг обврски во текот на денот, се покаже и кај вас, значи и кај вашите колешки политичарки од другите партии. Соработувате ли по таа женска основа? Да. Како човек кој што доаѓа од последниот парламентарен состав, не успеавме да го формираме клубот на пратенички затоа што ова беше еден период кога не се работеше вообичаено во собранието, туку целата наша работа за во тој период од година дена кога работевме во собрание беше насочена се во правец на создавање на услови за регуларни избори престојните на 11 декември, така да малку време имаме да се посветиме. Меѓутоа она што представува паралелно како женски активизам, невладен сектор, присуство на различни настани активности, промовирање на политики кои што одат за заштита на правата на жените, особено во делот на укинување на секаков вид на родово базирано насилство, бев максимално присутна и посветена и навистина го вложи својот максимум се со една единствена цел да жените бидат рамноправни, да го најдат својот простор како во семејството, така во работната средина, меѓутоа и во законодавниот пол и он и во законодавниот дом, меѓутоа и на едно место каде многу малку се застапени, а тоа е извршната власт. Токму така извршната власт, да појдеме од тоа дека сте лекар по интерна медицина, се гледате ли во перспектива како министер за здравство? Не. Воопшто не размислувам за такви работи, затоа што она што сега на нас ни представува најголем предизвик е да одработиме максимално, да допреме до секој гласач на територијата на Република Македонија, да ги промовираме нашите политики од нашата програма План за живот во Македонија, со единствена цел да се промени ова владеачка гарнитура и да подобриме состојбата во државата во интерес на сите граѓани. Апсолутно не размислувам за тоа. Вие бевте и председател на Комисијата за здравство во последниот собраниски состав. Што е оно што цените дека е добро, оди во добар правец во здравството во Македонија? Вашиот колега, кој исто ни беше гост во овој сериал емисии, господинот Милошев од истата партија, од истата коалиција, почна со тоа што сите го знаеме и лекарите постојано ни го повторуваат. Здравието е столб на секое општество, здрав човек е основа на секоја држава. Како цените, какво ни е здравството во државата и што планот за живот во Македонија нуди во таа насока? Еве, како континуитет на досегашните добри здравствени политики и исправка на она што не е во ред? Значи, генерално од мене како опозиционер не се очекува да ги пофалам политиките на здравството кои беа практицирани во изминатиот период. Не заради мојата опозицијска определба, туку реално заради показателите на терен. Почнувајќи од задоволството на пациентот, неговото височество кој навистина треба да биде центар на здравствениот систем во Република Македонија, меѓутоа како и низ призмата на здравствените работници кои што ја практицираат медицината и се грижат за здравјето на граѓаните. Во нашиот план за живот во Македонија носиме
различни понуди од она што беше понуда на актуелната власт. Ние сметаме дека треба многу да се посвети за да се подобри здравјето на граѓаните, не само декларативно на хартија, туку она што е применливо, остварливо на терен, затоа што навистина, како што кажавте, здравјето представува примат за една држава. Победничките гласови се добиваат точно на политиките на труд и социјала и здравство, она која што се однесува на целото население на државата. Ние нудиме многу добри планови во нашиот план за живот во Македонија што се однесува за здравството. Морам да ја споменам, првата и водечката поента во нашата изборна програма ќе го укинеме плаќањето на партиципација за болничко лекување. Што значи тоа? Тоа значи дека сите граѓани на територијата на Република Македонија при лекување во институции, во здравствени установи од јавниот сектор нема да дадат ни денар од својот џеб за болничко лекување. Ние како опозицијски претеници предложивме предлог закон во пролетта за да ова влезе како законско решение во актуелниот парламентарен состав, меѓутоа бевме одбиени. Зошто? Затоа што тоа изнесувала голема сума на средства. Ако ви кажам дека за 2014 година по основ на болничка партиципација се соберени некаде околу 6 милиони евра за една година, ќе се согласите дека тоа не е голем износ за една држава која што има буџет од 3,3 милиарди евра, колку што е проекцијата и буџетот за 2017 година. Од друга страна, јас секогаш ја правам паралелата. Доколку не постоеше непланско трошење на народните пари, како што е проектот Скопје 2014, македонските граѓани 100 години бесплатно ќе се лекува во македонските болници. И сега околу нашите предлози, односно на програмски насоки за здравството, исто така сме предвиделе дека ќе ги зголемиме средствата кои што од Фондот за здравствено осигурување се издвојуваат за обезбедување на лекови, на позитивната листа на лекови, така да пациентите не бидат принудени да трчат во аптеките првите 10 до 15 дена за да си обезбедат хронична терапија, туку во текот на целиот месец овие пациенти да бидат обезбедени со терапија и да не мора да трчат на шалтерите. Исто така, уште една мерка која што е предвидена околу лековите е тоа што ќе ја прошириме позитивната листа на лекови на годишно ниво. Секоја година да се ревидира оваа листа, да се проширува и барем по еден генеричен лек да биде воведен на листата на лекови кои што се натовар на фондот. Она што е исто така битен елемент околу квалитетно здравство, секако да имаме мотивирани здравствени работници кои што ќе сакаат да ја практицираат медицината базирана на докази во собствената држава. Значи, сакаме да ги задржиме докторите во македонското здравство дома. Затоа што ќе се согласите со мене, представува енормно висок трошок да вие создадете еден едуциран специјалист. По некои пресметки, околу целокупниот процес, подготовка, учење, некаде ја кошта државата околу 100.000 евра. Замислете, еден специјалист заминува државата, државата ги губи тие пари во неповрат, затоа што никој веќе не се врати ако најде подобра екзистенција во западноевропските земји. Значи, затоа ќе се грижиме. Прво, после завршување на образованието, најдобрите 10 студенти да добијат државна специјализација, да добијат вработување во јавното здравство, да можат да продолжат да се едуцираат во Македонија, да доаѓаат едукатори од странство кои што ќе учествуваат во образовниот процес како на новите доктори, младите специјализанти, така и на постоечкиот актуелен кадар. Значи, едно драстично спротивен концепт од она што представуваше едукација во периодот кој што измина и на кој што бевме сведоци, дека не вроди со некои ефективни мерки кои што дадоа некои нови диагностички или терапевски процедури и покрај бомбастично најавуваните проекти за едукација на наш кадар во странство што го промовираше министерот Тодоров. И уште еден момент кој не можам да го пропуштам е тоа што ќе се грижиме да ја зголемиме платата на здравствените работници. Затоа што ќе се согласите, ние сите сакаме да бидеме професионалци. Секој од нас сака да се реализира како успешен во својата професија, меѓутоа сатисфакцијата треба да биде и финансиски наградена, затоа што секој од нас има семејство и треба да функционира во денешниот тежок, да речем, економски статус во кој се наоѓаат докторите.
Ајде малку регионално за програмата, а е поврзана со здравството. Клиничката болница, проект кој е во тек, кој се работи веќе на него, болница која обслужува над 200.000 пациенти, источниот и југоисточниот дел, болница која треба да реши голем дел од проблемите и на пациентите, и во крајна линија на колегите ваши од клиничкиот центар во Скопје, каде сега одат сите по-специфични, по-комплицирани здравствени, по-комплицирани диагнози. Како е планирате да се да продолжи да живее овој проект, како ќе финализира? Имате ли нешто еве во вид на замерка да речеме за тоа, бидејќи проектот е во тек, меѓутоа претпоставувам го планирате како нешто што треба да постои во вашата програма? Да. Значи, во нашиот план за живот во Македонија, значи во нашата изборна програма со која што излегуваме пред граѓаните, ние сакаме да го зајакнеме капацитетот на клиничките болници во Републиката. За источниот регион, конкретно клиничка болница Штип. Клиничката болница Штип како проект беше години наназад проектиран во државниот буџет, меѓутоа до сега не беше реализирана. Сега почна интензивно ова есен да се гради, а години наназад беше само некоја ископина која не функционираше, не се надградуваше. Големи буџетски средства беа планирани за догредба, за изградба на клиничката болница Штип. Ова година вистински почна изградбата. Јако морам да кажам пред јавноста дека од планираните средства со вториот ребаланс на буџетот беа скратени дел од средствата предвидени за клиничката болница во Штип, како и клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Ние сакаме да ги јакнеме капацитетите на овие болници, како кадровски, така и во однос на опрема. Сакаме да се регионализира македонското здравство, за да го приближиме, да биде близко до граѓаните и тука да ги остварат своите потреби за здравство. Како што рековте, клиничкиот центар во Скопје како терцијална институција, највисоко ниво на здравствена заштита, треба да ги решава само оние случаи кои што не може да бидат решени на ниво на клиничка болница Штип. За нашиот регион зборува. Сакаме да вградената апаратура биде функционална 24 часа, а не како што беше примерот, компјутеризираниот томограф во Штипската болница не работеше цели 6 месеци, па нашите пациенти, замислете, дури беа испраќани на вакви прегледи во Тетовската клиничка болница и во Битолската клиничка болница. Упатена сум во проблематиката затоа што на дневно ниво ги следев сите работи и ги знам состојбите во државата. Оно што сакам покрај клиничката болница Штип, нејзината изградба и опремување, исто така во нашата изборна програма е предвидено опремување со како со апаратура, така и кадровски, на останатите болници, обштите болници во нашето подрачје, знаете дека е Кочанската болница, меѓутоа она што представува локален проект кој што и како амандман јас го предложи во законодавниот дом од нашето подрачје, е нешто што ние во Источна Македонија досега сме го немале, а тоа е во Берово изградба на објект за рехабилитација на пациенти со респираторни заболувања. Начелно, постои објект кој што е во собственост на Министерството за труд и социјална политика, се наоѓа на локалитетот Беровско езеро, тоа беше детско одморалиште и одморалиште за просветни работници. Значи, потребна е една сума на средства со која би се пренаменило овој објект, а со оглед на издашната природа, на чистиот воздух и условите кои што ги нуди Малешевијата како поднебје, и текако ќе биде атрактивен и ќе биде многу квалитетен, кој би пружил здравствена заштита на оваа категорија на граѓани. Затоа што нас ние целта не само да ги градиме клинички центар, клинички болници, туку да зајакнуваме капацитети за третман на пациенти со хронични заболувања. А ова и текако е битен момент со оглед на тенденцијата да Република Македонија се котира на највисоко на светските агенции и истражувачи метеоролошки извештаи за држава во која има три најзагадени градови во Европа. Тука мислам на Скопје, Тетово и Битола. Источниот регион, посебно овој Беровскиот крај, е запоставен во смисла на развој на туризам, нешто што не е поврзано директно со здравството, меѓутоа еве и здравствениот туризам е еден дел. Значи имаме, природата дала многу во овој регион. Имате ли некои насоки, односно дел од програмата се фокусирали на тоа како планинскиот туризам и зимски и летен да се доразвие во овој регион? Во таа насока еве и такви сместувачки капацитети и за болните, меѓутоа и за секој оној кој ќе практикува, има потреба од практикување здрав живот.
За да можете вие еден рурален крај, како што представува селата околината на Берово, да се промовира како атрактивна туристичка дестинација, за да донесете туристи во Малешевијата, прво ви е потребно да обезбедите добра патна инфраструктура. А ние сме сведоци дека патната инфраструктура години наназад беше запоставена. Значи во нашата изборна програма е точно воведено тоа, изградба на регионален пат кој би ги поврзувал Кочан и Берово, односно реконструкција на постоечкиот пат, затоа што пред извесно време правена е на една кратка делница реконструкција која што верувајте за неколку години се распадна затоа што не беше квалитетно направена. Меѓутоа, за да имате добра туристичка понуда, потребни се сместувачки капацитети, дел во приватни хотели кои што воопшто на Берово постоја, значи со приватни инвеститори, меѓутоа и категоризирани сместувачки капацитети од страна на локалното население. Она што представува сериозен проблем е тоа што постои масовно иселување на младите од Малешевијата. Зошто? Затоа што не е донесена ни една странска инвестиција, затоа што не профункционира ТИР зоната. Тоа е само една асфалтирана патека на која не е изграден ниту еден објект. Екс-премиерот се сликаш и ветуваше 800 нови вработувања, меѓутоа не се реализира тоа. Така да, неможноста да младите луѓе најдат вработување, да можат да се реализираат како професионалци, да формираат собствено семејство во средината од која што потекнуваат, ги принуди да заминуваат и верувајте масовно иселувањето на младите од Малешевијата. Поразителен е фактот. Вие можете во вечерните часови да прошетате и никој да не сретнете по градската чаршија, по площадот во Берово. Тоа е она што треба да се промени, а ние со нашиот план за живот и сме ставиле приматот дека младите ќе ги вратиме, меѓутоа и ќе ги задржиме тие што се уште не заминале во државата. На кој начин? Преку стимулирање и отварање на нови работни места. Во нашата изборна програма сме предвиделе 140 милиони евра за поддршка на нашите фирми. И тоа ќе оде со една одредена динамика. Првата година 22 милиони евра, за да последната година од нашиот мандат ќе се издвоја 33 милиони евра точно за поттикнување на мали и средни предпријатија. Сакаме секој млад човек кој што е креативен, иновативен, кој што има нова бизнес идеја да добие 10.000 евра неповратен грант помош од државата за да може да отвори собствен бизнес. Од друга страна, предвидено е за таквите млади луѓе кои што ќе започнат бизнеси, стартап центри. Што значи тоа? Тоа се центри кои што ќе даваат поддршка во смисла на сместување на фирмата, во смисла на сметководствена поддршка, комунални услуги и така натаму. И тоа ќе трае во првите две години, се додека фирмата не се одлепи од дното, односно додека не почне да создава собствен капитал и да речем профит со кој што ќе може да обстане на пазарот на трудот. Понатаму, предвидени се кредити за мали и средни предпријатија од 15.000 евра по само 1% годишна камата. Ќе се согласите дека тоа не е никаква камата, тоа е малтене позајмица која ни неблиските родни ни едни на други не си ја дават. Значи, сакаме да ги стимулираме предпријатијата да вработуваат луѓе. Од друга страна, и за возрастната популација која веќе е надминала 50 години, во нашиот план за живот во Македонија сме виделе помош субвенционирање на фирмите да можат да вработуваат вакви граѓани со поддршка од 9.000 денари на бруто платата. За лица над 50 години тој износ ќе изнесува за 18 месеци, година и пол, со тоа што работодавецот е должен да уште една година таквиот вработен го задржи на работното место. И за лицата кои се под 50 години, таа субвенција би траела една година, 12 месеци, со тоа што има обврска работодавецот уште една година да го држи вработениот. Зошто ова го кажувам за популацијата која што е над 50 години? Од една едноставна причина, затоа што имаме голем број на луѓе кои што останале без работа, се уште не ги докомплетирале тие 15 години стаж кои што представуваат минимум за остварување на пензијата кога ќе постигнат возраст. Значи има луѓе на кои им недостасува година и пол две, а со овие мерки и тоа како покажуваме грижа и за таа категорија на граѓани. Така да, и целта ни е да заживее македонската економија. Значи, погрешни се тезите кои што актуалната власт сака да ги промовира дека ние сме против странските инвестиции. Не. Меѓутоа, сакаме работите малку да ги ставиме, да бидат домашните фирми во иста позиција, конкуренцијата да биде лојална. Само стабилна домашна економија дава просперитет и прираст на бруто домашниот производ како производ кој што се креира во собствената држава. И само уште едно прашање, така ептен локално.
На митинзите неколку пати кажавте дека е проблем во Малешевијата дивата сеча на дрва. Значи проблем кој закон постои за таа работа, што мислите, како треба да се надмине оваа состојба за да се санкционираат? Проблемот не само во вашиот, на крајниот исток, проблемот го имаме сите. Што вели програмат? Така, конкретен проблем начнавте и затоа прашувам исто како што и укинувањето на радиодифузната такса. Тоа е ветување кое од време на време една или друга политичка опција на предизбори го дава. Меѓутоа, дивата сеча никој во програмата не ја, на митинзите не ја споменува како нешто маргинално, меѓутоа е битно според мене. Голем проблем е, се уништува природата од една страна. Да. Значи, вчера имавме митинг Социјалдемократскиот сојуз во Берово, издруженијата коалиција, и во својот настап не можев да не се свртам на овој проблем. Дивата сеча на шумите представува сериозен проблем. Вчера беше ден на дрвото. Во Берово температурата беше некаде минус 3 до минус 7 во текот на денот. Значи, на таа температура со снег, денот на дрвото требаше да се спроведи во Малешевијата. И сега вие можете да процените колку може да се засади реално садница во такви услови, меѓутоа тоа е државен проект акција, да речам, и се спроведи во Малешевијата. И тоа е многу лицемерно. Садат садници пред камери, а зад камери крадат. Значи, најголемата, ако во големите градови постои урбана мафија, сечата на дрвата навистина е сериозен проблем во местата како што е Малешевијата. Македонски шуми како монопол, јавното препријатие, може би го поддржува најголемиот криминал во државата. Ние ќе направиме реорганизација на сето ова. Повторно мислиме да ги вратиме лиценцираните шумари кои што имаат приватни фирми за да можат да маркираат дрва на приватните луѓето собственици на приватна шума. Тоа е барање и на собствениците на приватни шуми. Да, затоа што на овој начин беше тоа една процедура на чекање, потоа требаш да се изработуваат елаборати кои што чинат од 5 до 6 илјади денари. Тие елаборати ќе бидат дефинитивно укинати и сакаме да направиме комплетна реорганизација на јавното препријатие Македонски шуми. Сериозен проблем. Затоа што може би сега ние не ги гледаме последиците, меѓутоа во догледно време за 10 до 15 години ова масовна и непланска сеќа на шумскиот фонд ќе доведе до сериозно загрозување на како на промени на земјиштето, така на климатски промени. Ние бевме сведоци на тешки поплави што се случија во Скопско, а кои делумно придонесе на планската сеќа на шумите во Скопска Црна Гора. Значи ние не мораме не заради нас, заради нашите деца и днината на нашата средина да се трудиме да го зачуваме шумскиот фонд, она што представува навистина богатство, барем за крајот од кој што доаѓа Малешевијата. Да се навратиме малку на кампањата, уште неколку денови, една недела останува до оној изборниот молка. До сега, верувам, направивте средби и како имате искуство од предходни изборни циклуси, исто така и сега. Се менува ли нешто на терен? Исти ли се проблемите на луѓето? Исти ли се контактите? Чувствувате ли нешто поинакво од предходните парламентарни избори во средбите? И во крајна линија, јасно ли име на потенцијалните гласачи или контактирате со гласачкото тело за сите оние понуди, мноштво на понуди кои се нудат на политичкиот пазар сега пред избори? Значи, секоја партија, коалиција настапува со програма, сите програми во основа се позитивни, убаво напишани. Имаат ли луѓето чувство која партија, односно која програма е дава основа, најголеми шанси има да се целосно реализира? Значи, многу е различна ситуацијата на терен од предходните парламентарни избори 2014 и сега. Зошто? Затоа што и тогаш бев кандидат за пратеник и тогаш учествува во ваква изборна кампања и сега. Генерално е променета состојбата на терен во смисла на влошување на сите показатели што представуваат показатели за животен стандард, за квалитетен живот на граѓаните, за добро платени работни места. Ако ви кажам дека минималната плата на еден текстилец изнесува 9000 денари, ќе се согласите со мене дека навистина е невозможна мисија да успеете да го закрпите месецот од 1 до 30 со 9000 денари, ако е тоа основниот приход во семејството. Понатаму просечната плата скоро и да не се поместила во овој период, околу 21000 денари изнесува. Имаме дискриминација на работниците кои што работеат во текстилната индустрија во однос на останатите работници. Иако нивната минимална плата не е многу голема, сепак за
1000 денари е повисока, што ги става овие во текстилците, кожарската индустрија и чевларската индустрија во една подредена позиција. Од друга страна, бројот на иселени граѓани во државата, вкупно 640.000 за изминатите десетина години, зборува за тоа дека животот во Македонија не е добар. И сега ние одиме отворено. Во оваа кампања повторно сме излегли луѓе кои што имаат собствен кредибилитет, прво како луѓе, како професионалци, како фамилиарни реализирани луѓе. Ние зборуваме вистината, ние настапуваме отворено и чесно. Нудиме нешто што е реално остварливо. Нудиме минимална плата веќе во април 2017 година, која ќе изнесува 12.000 денари, а до крајот на нашиот мандат минималната плата ќе биде 16.000 денари. Со две минимални плати, сепак едно семејство ќе може да го закрпи месецот и она просечна потрошувачка синдикална кошничка која што ги содржи основните потреби за едно семејство ќе може да се покрие. Од друга страна, велиме просечната плата ќе зголемиме на 30.000 денари до крајот на нашиот мандат. Тоа е реално. Зошто? Затоа што нашата цел е на секој можен начин да ги пренесочиме парите кон граѓаните. Прво преку стимулирање, тоа е една од нашите петте столба на нашата изборна програма, е точно да заживеат, да функционираат домашните фирми. Кога тие би создавале поголем обрт на капитал, кога би создавале подобар амбиент за повисоки плати, работниците ќе одат, ќе ги трошат тие пари во домашната трговска мрежа, значи ќе настани вртење на парите и движење внатре во државата и на тој начин ќе го стимулираме, ќе го подобриме и животниот стандард и животот на граѓаните. И ова што ви го кажував претходно, проектот за младите, поддршка на фирмите, давање на кредити, давање субвенции на земјоделците, плански, планирани, навремени, повисоки од сегашните, без уцени, без партиска книжка, без притисок предизборен, оти тоа ќе се согласите со мене, јас држам доставо дека делењето на субвенции и социјалната помош представуваше една од трите клучни алатки за добивање гласови на избори. А третата алатка е вработувањето во јавната администрација. Така да ние знаеме дека пари ќе има, ако парите се дрошат рационално, домаќински, и ако нема злоупотреба на народните пари. Многу е лесно вие да трошите нешто кое вие не сте се замачили, за кое не сте се потрошили, за кое што не сте се испотили, што би рекол нашиот народ. Лесно е да трошите пари собрани во бюджетот. Меѓутоа, сакаме да ставиме крај и на непланските трошења, како што кажав, споменици, фасади, палми, жални врби, гали кои никогаш не пловеле по Варда, значи такви небулозни проекти, и сакаме парите да ги вратиме на граѓаните и она што представува нивна суштинска потреба. И сосема за крај, во контактите на граѓаните да појасниме и тоа, оно што е како еден вид нерешена мистерија, кој е во право, кој не е. Федерализацијата и двојазичноста се наметнувале од страна на луѓето кога контактиравте директно со нив. Чувствувате ли загриженост кај нив или сметате дека на терен, барем во оваа предизборна кампања, осветлени, расчистени се работите и политичката понуда пред секој да одлучи како да гласа? Значи, во нашите контакти со граѓаните, вие сте вториот човек што ми го поставува ова прашање. Првиот беше исто ваш колега кога гостував на една друга телевизија. Кога актуелната власт немаше што да најде да понуди на овој народ како изборна програма која ќе ја спротистави на нашиот план за живот во Македонија и измисли тезата за федерализација и за двојазичност. Значи, Уставот на Република Македонија како темелен акт од кој поаѓа креирањето на сите законски прописи во државата, на кој се темели оваа држава, многу јасно зборува во членот 3 конкретно за ова што ме прашувате, дека никој нема право да, дека Република Македонија е неделива, и тоа со федерализацијата е само во мислите на власта, се со цел да ги одвои граѓаните да се одлучат за она што представува вистинска понуда за нивни подобар живот. Значи, тоа не постои никако дилема, ниту како прашање на терен. И одиме во секакви средини. Во Малешевијата, во Берово, живеат и македонци и поприлично голем број на ромско население. Во села во Пехчево имаме, во Црник имаме и турци, и македонци, и роми. Значи, никаде тоа прашање не е поставено. Луѓето живеат во заедништво, се дружат, делат исти проблеми. Тоа е она што е суштината во државата. Зголемување на животниот стандард, подобрување на условите за вработување, враќање на младите дома. Ова е теза која што ја наметна нашиот политички противник.
доколку опфативме се, ви благодарам што бевте дел од серијалот програми. Повторно нагласувам, прва жена во оваа наша серија емисии посветена на парламентарните избори, верувам не и последна до крајот на изборите. Тоа, почитувани слушатели, беше Јагота Шахпаска, кандидат за пратеник во третата изборна единица од коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам за поканата.